Во изминатите неколку денови на годишното собрание на Светската банка и Меѓународниот монетарен фонд имавме прилика да оствариме повеќе средби, како со инвеститори кои што веќе се постоечки купувачи на еврообврзниците кои што ги издава Република Македонија, така и со релевантни претставници од Меѓународниот монетарен фонд и од Светската банка. Беа разменети искуства поврзани со економските политики кои што ги спроведува владата на Република Македонија. Исто така се разговараше во однос на идни потенцијални проекти кои што ќе бидат усогласени со целите кои што ги поставуваат Светската банка и Меѓународниот монетарен фонд. Во таа насока можам да споделам со граѓаните на Република Македонија дека најголемиот дел од приоритетите кои што ги има владата на Република Македонија во економијата се целосно усогласени со приоритетите на Светската банка. Во таа насока и размислуваме за проекти во кои што главниот фокус ќе биде развојот на приватниот сектор, поврзување на домашните компании со компаниите во слободните економски зони, понатаму проекти во областа на изградба на патишта, јакнењето на енергетската ефикасност во Република Македонија, како и проекти со кои што ќе се придонесе во дигитализација на услугите кои што ги нуди владата на Република Македонија.